Што ќе биде поголем неуспех? Да не успееме да избереме претседател на државата или да изостане датумот за почеток на преговори со Европската унија? Тешка дилема. И за разочарување ќе биде и негативно ќе влијае на целиот реформски процес доколку не се добие почеток на преговори. Меѓутоа мора да се има предвид дека тоа е прашање кое што не е целосно во наша контрола. И односно зависи од сите членки на ЕУ и нивниот став кон проширувањето на Унијата. Проблем е доколку не се избере претседател, бидејќи тогаш се навлегува во нов циклус на нови избори. Така што треба да поработат и двете страни, на двата поддржувачи на кандидатите, да ги мотивираат доволно граѓаните да излезат во вториот круг, за да се постигне цензус. Она што очигледно е дека датум за преговори во брзо време нема да добиеме, барем онолку брзо колку што би сакала владата. Јас лично сум скептичен и за септември. А во однос на изборот на шеф на државата, мислам дека ќе дојдеме до ситуација да видиме на што ќе биде генерирана новата политичка динамика. Дали на неизборот на шеф на државата или на недобивањето датум за преговори со Европската унија.